Поминаа 2 години од владењето на Социјалдемократскиот сојуз, за кој зборот демократија е очигледно тук. Како председател на Обшинскиот комитет, секојдневно има можност да слушнам за притисоците и искушенијата пред кои сме исправени. Овие факти потврдуваат колку бил и останува голем предизвикот да се биде верен и остане лојален на идејата на ВМРО ДПМН во Струмица. Мотив кој извира од нашата убеденост дека се бориме за посилна Струмица и поуспешна Македонија. Ве повикувам во недела на 21 април, уште во раните часови, масовно да излеземе на гласање, да ги поканиме нашите пријатели, да го заокружат редниот број 2 и да го дадеме гласот за Гордана Силјановска-Давкова. Ве повикувам будно да го следиме процесот на изборите како света граѓанска должност и да го зачуваме демократскиот карактер на процесот на гласањето во првиот круг на кој ВМРО-ДПМНЕ и нашиот кандидат ќе победат и ќе донесат правда за Македонија. Почитувани сограѓани, Македонија го возврке ударот, недела 21 април не е обичен ден. Тоа е денот кога започнува процесот за делегитимирање на оваа власт. За неправдите и притисоците, за сите лаги, за сите предавства, време е да се раскине со оние кои излажаа. Време е Македонија да го возврти ударот. Ве повикуваме во недела на 21 април да го дадете вашиот глас за жената која се исправи среде сите проблеми и го заложи својот професионален и човечки потенцијал заедно со ВМРО-ДПМН да вети уставност, законитост, еднаквост и повисок стандард. Иднина на младите во татковината. Во недела, на 21 април, да го заокружиме редниот број 2, да гласаме за кандидатот Гордана Силјановска-Давкова. Сега ние, граѓаните, сме на потек, татковината повикува да сториме се што можеме за да има правда за Македонија.